те викна на интервју и не знаеш што треба да кажеш. А ако пак знаеш што треба да кажеш, не го знаеш начинот на кој да го пренесеш тоа. Се плашиш и имаш трема. Страф ти да ги погледнеш во очи у некои што ти го прават интервјуто. Почнуваш забрзано да дишаш. И се плашиш дека интервјуто ќе пропадне. Не грижи се. Тимот на Семос Едукација изработи една работилница која што е идеална за одговор на овие твои прашања. Дојди и научи како да одговориш на сите овие потреби. Ние ќе те подготвиме да бидеш одличен на твоето прво интервју. Или пак на второто. Но не заборавај. Никогаш нема втора шанса за прв печаток.